дисциплина совршена, совршени дуке Бојаджиев и оваа изведба на празно е. Верувам дека уживавте во почетокот на Македонија денес и нашето денешно заедничко дружење, а тука не причекува нашата прва утринска тема, која што веќе ја најавив и верувам дека сте подготвени да ги чуете одговорите и разговорот токму на темата поврзана со стравот од непознатото како една од кочниците за постигнување на поголем успех. Зошто се плашиме од страв? Зошто имаме страв од непознатото? Што е она што не попречува слободно да чекориме кон остварување на целите? Дали може би неуспехот кој што може да биде една од причините поради која што не сакаме да се внурнеме во нешто ново и во нови предизвици е тоа кое што не кочи? Како и да, верувам дека постојат и техники, и методи, и начини како да го надминеме и овој страф од непознатото, а токму за тоа ќе разговараме во продолжение со нашата драга пријателка Елена Антоновска, професионален коуч и тренер од Арс Лусида. Добро утро и добро дојдовте. Добро утро, добро ве најдов. Ви благодарам што сте со нас ова утро на ова интересна и значајна тема за сите нас, затоа што верувам дека кај сите нас барем колку толку постои еден мал страф од непознато и од тоа што не очекува позади аголот. Да. Тоа е сосема нормална и човечка емоција, нели? Во принцип стравот кога е во некоја, како да речам, нормална количина, тој нас не, нели, држи заштитени, предпазливи, да не преземаме некакви големи непроценети ризици, така? Но најчесто исто така се случува да ние ги преувеличуваме своите стравови, им даваме преголем значај и тоа најчесто не сопира да ги постигнеме потенцијалите и резултатите кои што би можеле да ги постигнеме и кои би сакале да ги постигнеме, нели, за себе. Да, зошто е тоа така? Се чини дека кај малите деца не постои тој страф од непознато. Тие сакаат да истражуваат, не се толку внимателни и предпазливи како кога ете веќе ќе пораснат и ќе станат зрели личности. Го стекнуваме стравот, како доаѓа до таа појава да се плашиме од работи кои што не ни се познати. Да. Знаеш како, децата живеат во сегашниот момент, за нив иднина и минато не постои. Тие се уште своите искуства ги градат на некој начин, ги стекнуваат и кај нив го нема оној момент дека тие не реагираат врз основа на стекнатите искуства кои што веќе ги имаат. Тоа значи дека ние своите стравови, односно сите своји, така, карактеристики, емоции, ментални ставови, уверувања кои што во голема мера играат улога, нели, во стравовите и во постигнувањето на она што го сакаме во животот, ги базираме на веќе стекнатите искуства, најчесто на оние условно речено непријатните или негативните за нас, па бидејќи сакаме во животот генерално се да ни е сигурно, така, им обрнуваме преголемо внимание. Односно, своите следни искуства ги проектираме врз основа на она што веќе сме го поминале. Децата тоа го немаат. Значи, тие живеат сега и овде и се што прават е да го проживеат тој сегашен момент и било што прават максимално. Значи, потполно се вклучени и вложени во она што сега во овој момент ги интересира, нели? Тоа може да биде игра, но може да биде, нели, растурање на часовникот на татко ти, на мајка ти. А потоа што ќе биде и што следува? Па зашто биде? Што даде Бог? Во секој случај, треба ли ние да се научиме да живееме како децата сега во овој момент, без да размислуваме што ќе биде понатаму и без да се осврнуваме на оние можеби неуспеси, неубави моменти кои што предходале? Да. Знаеш како, ние треба да ги земеме во предвид предходните искуства. Секако, нормално, затоа што врз основа на нив учиме, така? Но да, би требало исто така да разбереме дека мораме да ги надминеме филтрите според кои нашиот ум функционира. Нашиот ум генерализира, например. Ако мене ми се случи да ми се истури чаша вода, не дай Боже, значи сега во студиово на фустано, јас не можам да предпоставам дека тоа ќе ми се случува постојано. Да. Нели, тоа не е реално, секако. Затоа, фино е да прифатиме и да добиеме една широчина, а тоа е се во промената на мајндсетот на човекот, дека мене можат да ми се случат оние искуства кои што јас ги очекувам, кои што јас ги креирам и кои што ги привлекувам со собствената вибрација и со акциите што ги преземам. Тоа значи дека јас како човек дефинирам какви искуства ќе ми се случуваат во поголем процент.
Да, ние самите дефинираме, но тука не можеме да избегнеме и околината и луѓето кои Да. што се во нашето секојдневно обкружување, па често може би некој и ненамерно ќе каже, па дали си сигурен дека ќе успееш во тоа? Може би не треба да превземаш ризик. Да. Колку тука останатите луѓе со кои што секојдневно комуницираме може да делуваат врз будење на тој страф од следните наши чекори? Да, може, исто така во голема мера, но сепак јас верувам во моќта и во силата на поединецот, во големината на срцето на секој од нас, бидејќи во тој контекст многу е важно ние да се истражуваме и да се запознаеме самите себе си. И како да кажам, да бидеме упорни да изградиме живот за себе онаков каков ни одговара. Секако е дека не може да ги избегнеме влијанијата од околината. Нормално, ние сме социјални битија и припаѓаме на некое место, таму обично кажа сме родени, но исто така имаме право и обврска да го живееме животот кој што нас ни припаѓа, а не животот кој што ни е наметнат, кој што луѓето за нас замислуваат дека треба да го имаме, или кој што го проектираат, околината го проектира врз нас. Тука само интегритет треба, нели? Карактерно да се изградиме како некој кој што знае што сака, но битно е тоа да се востанови. Јас да знам што сакам и да одам по тој некој пат. Да, целта секогаш е она што треба да го имаме пред нас, така за да знаеме каде одиме и каде не води секојдневието. Тука јас би ги отворила и телефонските линии секако за гледачите кои што ова утро се заедно со нас, доколку имате некое прашање, сакате можеби да го најдете одговорот на тоа како полесно да се ослободите од стравовите од непознатото. Тука со нас е нашата драга Елена Антоновска, професионален коуч и тренер со која што во секој случај разговараме на оваа многу значајна тема за секој наш следен успех кој што сакаме да го постигнеме. Секако. И за било кој аспект од животот. Да. Комфорната зона, велат, никогаш не носи нешто добро. А ние сите сакаме да си бидеме на сигурно во таа комфорна зона, плашејќи се што надвор. Добро ми е тука, зашто би ризикувал да ме најде можеби полошо. Знаеш како тоа, претпоставиме дека сега ние живееме во една соба во која што нели овој двосет тросет што и да е. И замислете дека постојано 24/7 седите на ова истото место. Што може да се случи, нели, во длабнатината на тој тросет? Ништо, само да пропаднеш што повеќе. Значи така е. За некое време тука ќе се направи некаква дупка, ние ќе останеме во позицијата во која што сме. Телото ќе трпи пошто цело време сме во истата позиција. Нема да имаме никакви контакти бидејќи дома никој не ти доаѓа, не повика, нели? Работите не се случуваат во нашата дневна соба, туку се случуваат надвор. Што значи дека, да, зоната на комфорот, ова е убаво меко, стварно, значи, телевизорот, далинското, се ни е тука при рака, но не носи разноликост, нели? Не носи нови искуства, не носи контакти, допир, емоција со другите луѓе, размена некаква на мислења и сето тоа што оди заедно. Што значи дека зоната на комфорот, иако да, е фина, но не носи развој и секако не носи напредок. Ние сме створени за интеракција, за движење. Значи, животот е движење. Напредокот произлегува од тоа движење. Животот постојано се менува. Функционира во некакви циклуси, нели имате пролет, лето, есен, зима, значи не е постојано. Има некои промени во природата. Значи, да, секаде има промени, само што некако ние не успеваме да ги забележиме тие образци по кои што некако се функционира. Дури и самите ние, и кога седиме на овој тросет 24/7, во еден момент се осеќаме фино, во друг момент сме гладни, во трет момент сакаме нешто да правиме и т.д. Значи, променливо е се. Нашата неволност да бидеме во тек со промените, значи да се движиме заедно со животот, фактички не спречува да и самиот наш систем е постојано динамичен и постојано за себе да бараме повеќе. Природно, животот секогаш оди кон напредок. Значи, секогаш се движи по некоја блага нагорна линија која што функционира во некаква спирала со амплитуди горе-долу,
средната линија е блага нагорна. Така и ние, всушност, би требало да функционираме како дел од едно природно устройство на работите. Така, да, Елена, кажете ми, кога најчесто луѓето бараат совет и помош од стравот од непознатото? Еве, конкретно да се обратат кај вас, како личен тренер, професионален во секој случај, да побараат некој начин и подршка, како може да се ослободат од овој страв кој што ги кочи во животот? Да. Обично ние се подвргнуваме на развој и на промена само кога непријатноста е многу поголема од отпорот за промени. Значи, кога ќе се случи толкава тензија во системот, да, ние веќе не можеме да издржиме и бараме чареш. Да, ние, така. Да. Тоа значи дека само во непријатни ситуации, луѓето, за жал, во најголемиот број на случаи, има исклучоци нормално, бараат помош. Тоа е едниот поларитет, кој што е најчесто се сретнува, а вториот поларитет е кога луѓето сакаат повеќе. Но за да посака некој повеќе, нивото на свесност лична мора да е повисока. Тоа е подобар, може би, пример кога луѓето... Да, тоа е подобриот пример, тоа е другата крајност. Знаеш, кога седиш и викаш, абе, мора да има повеќе од ова. Не е доволно. Значи, не, ова не може да е целата слика. Зошто сум јас тука? Кога почнуваат да се прашуваат, шо правам овде, која е смислата на мојот живот? Што јас можам да допринесам за себе и за другите секогаш другите, во рамките на овој физички живот, сега што го живеам? И тогаш викаат, чекај малку. Или, кога почнуваат да се прашуваат такви прашања, имаат некакви искуства кои што за нив се невообичаени и нови, па доаѓаат да се консултираат. А тие што... луѓе имаат ли страф од непознатото? Имаат. Секој човек има. И јас, и ти. Да. Или? И камерманот наш. Значи, сите имаме. И тоа е супер, така и треба да биде. Тој страф, рековме на почетокот, не штити на некој начин, или? Не прави да физичката екзистенција, животот да си го заштитиме, но, од друга страна, тој не смее да не надвладае. Мора да разбереме дека ние сме многу повеќе од се што можеме да предпоставиме во овој момент за себе и дека мојата свест, она што сум јас, е многу повеќе од ова физичко тело, од се што ме окружува, од моите емоции, од сите стравови или било какви состојби што јас ги имам. Тоа значи дека јас ја имам способноста и да ги управувам. Морам да речам дека постојат ситуации кога тоа некогаш не е можно за некои луѓе, но тоа се веќе ситуации кои не се вообичаени и кои не се дел, да кажеме, од секој од нас. Не се вообичаена состојба за сите нас. Да. Во секој случај реков се дека постојат причини поради кои луѓето доаѓаат и сакаат, имаме и позитивно кога луѓето не се задоволуваат со она што го работат и сакаат многу повеќе и повеќе, и луѓе кои што веќе не знаат што да прават и веќе мораат да најдат некоја чаре, како што кажавме. Па кое е чарето? Како се започнува сега... со процесот на ослободување? Да. Значи, прво ние мора да сватиме што е она што не вози, јас така викам. Секој од нас има одредени од слоеви кои што не се наши слоеви во смисла емоции, фрустрации, ставови, уверувања. Најчесто живееме затворени во нашите светови. И сметаме дека реалноста која што ние сме ја замислиле или што ја гледаме за нас е единствената реалност. Првиот чекор е да се ослободиме од тие ограничувања во смисла да се отвориме кон она што сме на вистина ние. Често пати луѓето се изненадуваат од себе самите. Па затоа постојат различни методи, да речеме тоа може да се коучинг методи, може да се одредени работилници за промена на уверувања, може да се дури енергетски методи, што е супер, бидејќи енергијата само по себе опфаќа се што сме ние. Може да биде некаква метода за емоционално исцелување или може да биде едноставен процес на дишење и медитација. Чи се зависи јас кон што сум склона и што мене ми одговара. Многу е важно да се поттикне процесот. Значи да се даде иницијален буст, така, кој што ќе го потурне
човекот да почне самиот да се развива. Секој од нас самиот, како што ние велиме, се исцелува. Mm-hmm. И ние сме тука само како посредници, значи како катализатори на некаква промена. Кај мене обично тоа оди многу хардкор. Иницијалниот буст е прилично силен и првата реакција и она што се случува е чекај малце, значи јас кај се наоѓам фактички, каде сум се наоѓал? Знаеш, тоа е едно бурно освестување. А потоа, самиот процес на развој, секој си го презема со своје темпо, на свој начин. Ние сме тука да ги упатиме, бидејќи види, секој човек практичар или некој како од професијата моја, кој што има компетенции, разбирање, животно искуство, емпатичност кон луѓето, секогаш полесно ја гледа широката слика и секогаш по-јасна му е сликата за човекот од страна, нели, кога го гледа, па е и полесно да го насочиш и да го упатиш и да му дадеш идеи некакви за тоа каде може да го усмери својот развој и пат. Методите и начини да сања се многу, многу различни. Не е ни важно човек, да кажеме, со што се занимава, битно е да се посвети на себе си и да го прави она што веќе го научил. Да. Исто така е многу важно да имате некакво водство. Значи да имате некој човек што ќе ви биде партнер. Дали тоа се вика коуч или како што го викаат во другите кругови, некаков водич, гуру, мастер, не е ни важно. Духовник, се едно. Кој што ќе ви биде поддршка, потпора, нема за вас да го живее живот. Значи никако, тоа е може би најзабранетото нешто за нашата пракса. Нема да ве советува, но ќе ве поддржи и ќе ве отвори некако вие самите со себе да имате. А тоа е никогаш најважно да има некој кој што ќе ни ја даде поддршката и вербата во себе. Тоа на луѓето најмногу им недостасува. А ние веќе го имаме првиот гледач за разговорот. Добро утро, кој ни се јавува? Ало, добро утро. Повелете во програма сте. Ви благодарам. Поздрав до емисијата. Сакам само да прашам. Како да му се доближиме на тој... Само малку погласно од режија ќе замолам, ако може од почеток прашањето. Повелете? Прашањето... Поздрав до емисијата. Да, малку погласно, да. Поздрав до емисијата. Ви благодарам за убавата тема. Повелете? Моето прашање до гостинката е како да му се доближиме на тој што има проблем, не го согледува, не може да го совлада, нема поддршка, никој не му кажува баш на тоа што на него му недостасува. Како да му придеш и да му кажеш дека има проблем? Тој не го види својот проблем. Едноставно, не чувствува дека тоа му е проблем на вистина, за да се бори за нешто повеќе. Благодарам за јавувањето и за вашето прашање. Да, како да се приде кон луѓето кои што не сакаа да признаат дека имаат проблем? Ви благодарам за прашањето. Ова е многу често поставувано прашање и многу честа ситуација во секојдневниот живот меѓу луѓето. Во мојата пракса таква ситуација не постои. Во смисла, секој човек доаѓа тогаш кога му е времето. Ако човекот смета дека нема проблем и тоа за него не е ништо трагично, така, вие не можете да му помогнете. За жал. Вие можете да го затворите во институција. Условно зборам сега. Значи, можете да го однесете кај било кого сакате. Он може и да оди со вас, чисто за да вас ви го направи кејфот, но ништо колосално нема да се промени. Чак што више, се создава уште поголем отпор и уште поголем бес, лутина, агресија, омраза кон оние луѓе кои што се обидуваат да му помогнат условно. Јас имав еден ментор кој што викаше аман, не им помагајте на луѓето. Зошто?
Затоа што не можете да им помогнете. Можете да им помогнете кога ќе побараат помош од вас, ако побараат помош и ако тоа ние го доживееме во овој наш животен век. Вие можете, викам со сила, но убавина не бидува, викаат старите. Обично овој случај се случува помеѓу родители и деца, помеѓу партнери или помеѓу близки луѓе, кога едноставно не можеш да седиш и да го гледаш твојот близок како се уништува на некој начин, а он тоа не го гледа. За жал, понекогаш е потребно да ги оставиме луѓето да се удрат со главата од зид, да го поминат патот кој што си го избрале и да си го одредиле, и кога најмногу ќе ги боли, тогаш ќе побараат помош и ќе може да им помогнат. Како во оваа ситуација да се однесуваат тебе конкретно госпоѓата која што се јави со лицето на кое што сака ако да му можете, помошта? Ако можете, оставете го. Ако можете, нели? Пуштете го. Нормално тоа што ние го правиме не смее да го да не повредува нас и другите луѓе. Значи љубовта и ненасилството е ултимативен закон. Или тоа е едната крајност, ако можете пуштете го. Ако не, ќе дојде до друг екстремен случај кога ќе мора да се преземат екстремни мерки. За жал. Да. Верувам дека гледачката е задоволна од одговорот. За повеќе секако може да ја побара нашата драга Елена Антовска во Арс Лусиде, за да добие малку можеби повеќе одговори и начини како можеби и таа самата нешто да промени, или пак за сите оние кои што сакаат да ја направат таа промена во себе, да се ослободат од стравот и едноставно сигурно да чекорат кон иднината и кон новите успеси и предизвеци. Телефонските линии се отвори, имаме уште време секако за разговор. Верувам дека не постои човек на планетата кој што не сака да успее, кој што не сака да биде подобра верзија од себе. Да. Знаеш како, успехот е индивидуална категорија, успехот е различен за секој од нас. Не е за сите и успехот исто. Така е. За некој успехот има убаво и здраво семејство, за некој има успешна професија. Значи, прашањето е што бираме за себе, да, и што е оно што сакаме да го имаме, со што сме задоволни едноставно. Uh-huh. Значи, успехот е кога јас лично се чувствувам среќен и исполнет со оно што го имам веќе. Така што можеме да кажеме дека согласно своите избори, веројатно секој сака да биде успешен, но има луѓе што бираат и да не сакаат да бидат успешни. Се задоволуваат со она што го имаат. Се задоволуваат со она што го имаат или едноставно го избрале тој пат на можеби и мака, и страдање, и разноразни... Нели, дали тука стравот од неуспех може би е таа причина која што ги прави да бидат задоволни со тоа што го имаат, а да не одат понатаму? Не. Мислам дека тука повеќе се некакви интерни состојби кои што се проблематични и кои што личноста кај себе не ги гледа, како што беше прашањето на гледачката, каде што едноставно живееме во некаков свој затворен круг, свој затворен свет, од кој што бираме да не излеземе. Mm-hmm. Нели, како што беше. Кога човек е свесен, здрав, свесен, така, со здрав ментален, ментално-емоционален релативно склоп, тогаш он има право да бира за себе. Он не мора да сака да биде боља верзија од себе. Не мора да сака да биде успешен. Не мора да сака да живее во нормални услови. Може би сака да патува и да спие под мостови. Океј, нели? Да. Ако е тоа за него, во ред. Че секој си прави свои избори согласно собствените некако желби. Да. Во секој случај, верувам дека луѓето ќе сакаат да го најдат она што нит ги прави да бидат среќни и задоволни сами со себе. Да. Оние кои што се плашат од непознатото и кои што имаат таков страв можат доколку сакаат, значи првично е самиот да посака човек да ги направи тие промени, да го надмине стравот и да, да, полесно ги постигне посакуваните цели. Да, вчера имавме еден разговор со една девојка која во разговорот, нели, коучинг разговор секако, која ми вика мене, знаеш, ама јас немам храброст тоа да го направам. Mm-hmm. Мислам, тоа да го направам е као да ја преместам шолјава од овде до онде, 5 сантима разлика. Но нема храброст. Вика, јас немам храброст. Јас и викам, види,
Ако можеш да се погледнеш себе си од моите очи, ќе видиш дека тоа што го зборуваш нема врска со реалноста. Секој човек има храброст. Ние имаме се што ни треба. Имаме и храброст, и способности, и потенцијали, и ресурси, и љубов доволно, и сила доволно. Значи, сите ние носиме оногу колку што ни треба во овој живот да постигнеме за себе максимум. Ако јас себе си се гледам како минијатурно глувче, кој што ќе бега од сенката на сене што што го обкружува, јас ќе бидам многу помалце од глувче. Значи, сите имаме храброст. Прашањето е, значи, дали јас сакам да го направам нештото? Не, старите вика, нема не можам, има само не сакам. Да. И што мене тоа ми дава? Значи, што јас задоволувам кај себе со тоа што не преземам никаков чекор? Што ми дава тоа што си седам тука на, нели, на двосетото дупката? Што компензирам кај себе? Дали е тоа за мирокуќа? Дали е тоа да не идам против околината, против така? Светот. Светот. Дали е тоа да не таласам, како што вика? Дали е тоа за да, ете, едноставно сум избрала дека ова е најидеалната опција у животот? Чи мораме да си ги преиспитуваме своите одлуки и она што не доведува до нив. Да. Верувам дека тоа е решенијата за сите нас, да го слушаме и внатрешниот глас и себе си, и тогаш ќе успееме многу во нашиот живот. Не треба да се потиснува она внатре што говори длабоко во нас и да го слушаме многу често. Тука се медитациите, тука се сите начини на кои што можеме поблиску да нурнеме длабоко во себе. Верувам дека вие ги нудите сите тие можности за оние кои што сакаа да ги направат промените. Мене ми беше драго што ово утро разговаравме и малку ги потикнавме, верувам, гледачите да веруваат во себе и во својата храброст и тоа дека всушност сите ние сме многу храбри, имаме многу голема мој во себе, доколку сакаме нешто да промениме, треба само тоа да се потрудиме самите да го направиме. Ти благодарам на поканата и би сакала да кажам само дека доволно е барем да сме потикнале тема за размислување и би додала за сите што не гледаат дека секој човек е едно волшебно битие. Значи, вие не знаете колку волшебно, магично. Ако поверуваме во таа идеја, во нашиот живот ќе се случи магија. Но мора прво да поверуваме. Да. Нека поверуваат нашите гледачи и верувам дека ќе ја видат магијата, а ние ќе бидеме задоволни и среќни доколку како што кажавте, потикнавме да размислуваат за промените сите наши драги гледачи. Ви благодарам многу, ви посакувам успех. Благодарам се гледаме со некоја исто вака значена тема во некоја следна емисија на Македонија Денес. Благодарам. Драги гледачи, ви благодарам и вам за вниманието, како што кажавме со нашата драга Елена. Верувам дека ве потикнавме да размислувате за овие промени кои што треба самите да ги допринесете за вашиот живот. Не постои страф од непознатото, не постои човек кој што нема храброст. Имаме сите храброст, потребно е да ја најдеме во себе и да чекуриме кон нашето подобро утре. Ние тука правиме пауза за да веднаш шапота во студиото зборуваме за средбата на Стари Скопјани. Верувам дека многу Стари Скопјани имаме и пред ТВ екраните кои што ќе се вклучат во нашиот следен разговор. Бидете со нас.